Кандидат за градоначалник на Метрополата од ВМРО-ДПМНЕ ќе биде партиски член, име кое ќе го изберат органите. Има фаворити, личности кои уживаат доверба кај членовите, но сѐ уште е рано да излезат во јавност со имиња. Во текот на летото веќе ќе се знае кој ќе влезе во трката за градоначалник на град Скопје. Партијата ги сондира состојбите, дел од кандидатите кои претендираат за втор мандат ќе се знаат до крајот на мај. Името за град Скопје очекувам да дојде во текот на летото, иако постојат јавно се познати дел од имињата кои што доаѓаат од ВМРО-ДПМНЕ, има и други заинтересирани, така што се анкетираат во моментот и очекувам дека во средината на летото ќе имаме резултати, секако дека имам и мои лични фаворити и фаворити на партијата, но ќе оставам органите и телата на партијата тоа да го соопштат. Првиот бран на одлуки ќе биде во втората половина на мај, за определени општини каде што веќе тоа е кристално јасно. Голем дел од постоечките градоначалници ќе трчаат и за втор пат. Средба со Таравари најави лидерот на СДСМ во подкастот Политиканти. Филипче вели не знае дали Таравари ќе излезе или не од владината коалиција, но веќе договориле состанок со колегата со кого вели имаат добри лични релации. Опозицискиот лидер претходно изјави дека очекува распад на владеачката коалиција, а за локалните избори рече дека внимателно ќе ги избере коалиционите партнери по штетата која им ја нанеле ДУИ во претходната влада. На партиски настан во Неготино, Филипче ги повика незадоволните членови кои преминаа во Знам да се вратат во СДСМ. Лидерот на Знам му возврати со прашање каде ќе ги носи луѓето што ги повикува назад. Димитриевски тврди дека уште поголем број на некогашни членови на СДСМ се приклучуваат во неговата партија. Абе, Вренко, кај да се вратат кај тебе? Ти си СДСМ. Ти истиот кој што промени низа влади и слугуваше на секој. Ти кој што си полн со криминали и корупција. Безброј стотици и стотици афери, кои што ти и таквите како тебе, таа некогаш државотворна партија ја доведоа на оваа дережа. Кај ги покануваш? Кај да се вратат? Кај ќе ги носиш? Во твоите станови? Па и самиот не знае колку ги има. Ќе ги носи во Дубаи со парите што ги изнесоа, инвестициите што ги прават таму. За владеачката партија предизвик не се само кандидатите, туку и партиите со кои би коалицирале за претстојните избори. Сѐ уште е неизвесна ситуацијата во владата, каде во тек се разговорите со министерот за здравство за неговото понатамошно делување по излегувањето од вреди. Следната работна седмица Мицкоски и Таравари треба повторно да се состанат. Министерот за здравство треба да се произнесе како ќе настапи со Алијанса на Албанците, дали ќе остане во владата или ќе одлучи да соработува со ДУИ. Таравари излезе од вреди бидејќи не сакаше да настапат со заеднички кандидати. Одлучи на локалните да оди со самостојни листи. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.